Годинашново врнежливо време најмногу ќе му наштети на тутунопроизводството. Преголемата влага, велат тутунопроизводителите, придонесе за брзиот раст на тутунот, што влијае врз квалитетот, особено на долните раце. Ако се има предвид дека и она што е набрано тешко се суши на скелињата, оправдана е загриженоста на тутунопроизводителите дека годинашнава тутунска мака нема да им се исплати. Тутунопроизводството е фабрика на отворено, затоа на тутунопроизводителите им останува надежта дека во август, кога ќе се бират погорните и поквалитетни раце, времето ќе биде подобро и ќе се надомести изгубеното. Многу врнеше, многу брзо израсна, а тоа не е убаво, му треба сонце на тутуно, треба да созрее, да се суши, ќе влијае на количината, на квалитетот на тутуно. Мислам дека неизвесно ќе биде како ќе биде родот, неизвесно годинава. По почеток нема квалитет, па за покасно ќе видиме, се расипува. Голем раст и тоа е. Сонце би требало да има, ако нема сонце, тогаш тешка работа. Мислам дека имавме прилично лош старт, суша во време на садењето, на наседувањето, а во текот на развојот прилично нагло ни дојдоа повеќе количина на дожд. Ни се јави слаб квалитет на тутун и прилична големина, мислам, фазла од она нормалната големина што треба да биде за тутун. Ако се стабилизира времето, значи сепак тутуно бара повеќе сонце, ако се стабилизира времето, се надеваме на подобри квалитети, мислам, погорните листови да бидат поквалитетни. Вложивме многу, мислам, со заштита, исклучиво заштита, али изгледа не помага многу. И така да, во прилично незавидна ситуација сме. Здруженијата на тутунопроизводители побараа зголемување на цените на тутунот во просек од 20 на сто, по класи 10 на сто за прва, 30 на сто за втора и 20 на сто за трета класа. Преговорите за ваквото покачување се во тек. Се надеваме дека откупните претпријатија заедно со Министерството за земјоделие ќе превземат некои мерки и нема да ги остават тутунарите тутунот да оди пошто зошто. Сме во тек со разговори со Министерство, со откупните претпријатија, сме излезени на терен, сепак сето е од влијание на времето. Се надеваме дека август ќе не послужи среќа и ќе имаме добар квалитет. Рокот за предавање на тутун ќе биде намален, од 15 март ќе биде до 1 март. Откупот ќе почнува на законски на 15 ноември и давањето на семето ќе биде до крајот на јануар, затоа што спрема климатските услови, неколку години уназад, тутунарите имаат услови за да можат порано да почнат да го сејат тутунот. Според досегашните состојби, тешко дека ќе се достигнат очекуваните 28 милиони килограми тутун. Најреално е, велат тутунопроизводителите, дека родот ќе биде на минатогодишното ниво, кога беа откупени 23 милиони килограми.